Посредникот во спорот за името досега и во Скопје и во Атина доаѓаше или со конкретен предлог или по конкретен одговор на веќе понудено решение. Која е целта на посетата на Немиц со оглед дека и германската канцеларка Ангела Меркел минатата недела кажа дека во игра се повеќе решенија за името? Во овој момент не ни е дадена најава за конкретен предлог кој ќе дојде на маса. Впрочем, во изминатите периоди многу предлози доаѓале и не биле успешни. Мислам дека неговите изјави одеа во насока на оптимистично настроение и настроение кое би водело кон поголема комуникација, интензивирање на диалогот и изголемување на можностите за изнаоѓање на решение. Тоа за нас е охрабрување. Ќе го искористиме овој период да му дадеме ветер во грб, за да може да ни помогне да ги интензивираме овие разговори, бидејќи решение и отстранување на овој проблем на нашиот евроатлантски пат е еден од клучните приоритети кои ги имаме. Кога зборуваме за интензивирање на процесот, германската канцеларка пред десетина дена многу директно кажа дека таа лично е инволвирана во разрешувањето, во текот на целиот процес околу името. Која е пораката која таа испрати со оваа изјава? И за Германија и за другите земји членки е известно дека овој процес за да води кон решение мора да има и нивна вклученост. Во овој момент мислам дека сите се многу внимателни околу тоа каква е ситуацијата во Грција и колку оваа влада во Грција може да работи на овој проблем, со оглед на тоа дека има долга листа на предизвици, но сметам дека ја следат ситуацијата и дека сакаат да создадат клима во која би можеле да се движиме кон решение. Меркел најави и лична заложба за конечно решение, но побара и компромис од двете страни. Кој е компромисот на кој е подготвена Македонија? Македонија во многу наврати има направено многу компромиси по многу значајни прашања, така што нашиот капацитет за барање на решенија со кои сите ќе бидат задоволни е докажана работа. Тоа што е во овој момент многу позначајно е, мислам, капацитетот и на други да го прават тоа. Впрочем, ние сме направиле и компромиси, а се уште не ни била испорачена главната цела, тоа е членство во НАТО и во Европската унија. Би сакал да чујам која ќе биде подготвеноста за некој друг исто така да пристапи кон постигнување на решение кое е на взаемно задоволство, а ние да оствариме целта членство во НАТО и во Европската унија. Во неколку наврати ги повикувате поголемите држави да влијат врз Грција, таа да седне и да разговара за решение за името. Постои ли или кој би бил механизмот тие да ја натераат Атина да го направи тоа? Кога зборуваме за механизам за барање на решение, не зборуваме за уцени. Наша цел не е да и се нанесе штета на Грција, наша цел е Грција да ни овозможи да почнеме преговори да станеме земја членка од НАТО. Земјите членки на Европската унија и на НАТО, кои покажуваат големо ниво на солидарност за помош на Грција во овие тешки моменти, исто така треба да употреба дел од нивното влијание и дел од нивното време, за да успееме и Грција да ја убедиме дека е во наша корист да постигнеме решение. Затоа зборувам и сметам дека во таа насока ќе биде најкорисна и германската, и вклученоста на сите други земји членки на Европската унија и на НАТО. Прашањето е колку се подготвени директно да се вклучат и колкава е цената која се подготвени да ја платат за креирање на клима во која ќе дојдеме до решение. Во овој момент мислам дека сите се исклучително внимателни да не дојде до непосакувана реакција од Грција и на тој внимателен начин пристапуваат кон овој проблем. Неколку години наназад во сенка на спорот за името се провлекува прашањето за Бугарија. Пред неколку дена самите изјавивте дека договорот за добрососедство е во финална фаза, речиси пред подпишување. Што конкретно тоа значи во поглед на трите спорни точки поради кои тој досега не беше подпишан? И тогаш и сега ќе речам дека најзначајното што ни беше во однос на односите со Бугарија беше климата. Се создаде многу негативна клима, многу препирање од едната и од другата страна и многу негативна перцепција кај нас во однос на нивните барања и кај нив во однос на нашите очекувања. А тоа што успеавме да го смениме преку работните групи е оваа клима да се подобри, да ја зголемиме довербата и на тој начин се придвиживме кон надминување и на овие три, би рекол, спорни прашања, но не се работи само за спорни прашања, се работи за целиот контекст во кој го решаваме овој проблем. Јас не мислам дека ние со подпишување на договор ги надминуваме сите проблеми. Она што е многу позначајно од подпишувањето на договорот е дали после тоа ќе имаме поголемо ниво на доверба со Софија или помало ниво на доверба. Мислам последната средба беше минатата седмица помеѓу работните групи. Заклучокот беше дека сме многу блиску до затварање на сите проблематични прашања, но дека поради
политичката ситуација во Бугарија, ќе мора да почекаме формирање на влада во Бугарија после изборите и потоа да пристапиме кон целосно затварање на тоа прашање околу договорот.